ден се наоѓаме во населбата Стрелиште. За жал, локалната самоуправа во изминатите 8 години не презеде ништо за решавање на голем број на проблемите на граѓаните кои живеат тука. Наша цел, која е вградена и во нашата изборна програма, е да ги реконструираме и асфалтираме улиците тука во оваа населба, кои се раскопани, истите да ги осветлиме. Безбедносно да го решиме влезот во населбата и да се реши влезот со постојката за тоа што тоа е сериозна опасност и за децата и за граѓаните на оваа населба. Тука на ова место, оваа депонија, во првите 6 месеци од нашиот мандат ќе изградиме детски парк. Исто така ќе овозможиме осветлување на патеката за да можат учениците да од населбата Стрелиште да се спорат со ушици кои притоа одат во училиште во Подор Ангелевски. Во наредниот период, не само во оваа населба, но и во сите други населби во општина Битоло, согласно програмата која имаме изработено, имаме предвидено посебен дел, така наречен приречен на потребите и барањата и приоритетите на граѓаните на општина Битола, Мое мало, Мое село, во зависност од комуникацијата која имавме силот изминат период од проектот Отвори врата за имината, сите оние барања кои беа потреба и приоритети на граѓаните на оваа населба се најдеа во нашата изборна програма и ние земаме обврска дека истите ќе ги реализираме во нашиот 4-годишен мандат.